Австрија смета дека во моментов најважното нешто за ЕУ е политиката на проширување да се спроведе, дека има разбирање и за аспирациите на Украина и Молдавија, но дека има поголемо разбирање за Западен Балкан, и тогаш рече дека, еве, јас ви предочувам дека Австрија е спремна да разговараме за наоѓање некое креативно решение дали ја заедно контактиравте со Софија? Бугарите. Дали или Австрија можеби ја Јас не контактирала? можам, не знам, значи сигурно дека штом предлага министерката, или го сторила тоа, или ќе го стори тоа. На истата линија беше и коментарот на претседателот на Советот, бидејќи на Европскиот совет, бидејќи и тој рече дека најпрво го оцени нашиот предлог како добро решение за одложено дејство на уставните измени, но рече дека не наишол предлогот на разбирање во соседството, но исто напомена дека спремен е, изразува спремност за разговори меѓу нас тројцата, меѓу претседателот на Бугарија, тој и јас. И тоа е креативно.